Драги гледачи, добар ден, добро дојдовте во деветото издание на емисијата Тип 1.02. Емисија која што еве секој сабота во 13 часот и 30 минути се имитува на програмата на Ирис Телевизија во заедничка соработка со Ирис Телевизија спортска редакција и со вас, драги гледачи, од целиот источен регион, бидејќи и вие активно учествувате во изведувањето на оваа емисија со своји коментари, со своји увања на нашиот број 612-313 и 612-314, повикувачки број за штип е 032. Во обичајана рубрика во која што секоја емисија ви нудиме по еден гостин, денеска веднаш ќе имаме ексклузивен гостин во името и презимето на Ристен Умов, наш фудбалер тука од овие краишта, од редовите на Пионерско-младинската школа на Брегалница, за да исплете извезе една богата интернационална кариера. Моментално тој беше на привремена работа во Малдивите, ни острови во средината, во срцето на Индискиот океан. Тој е сега овде на заслужен одмор. Ќе продискутираме за него, за неговите типови, бидејќи емисијата го содржи тоа 10 парови кои што ќе бидат тема и дилема за обработка, односно за типување. Во третиот дел има и надпревар кој што можете да го прогнозирате и вие со точен резултат и било која прогноза, КЕЦ 0-2, гол 3+. Ке видиме за кој надпревар се работи тоа, ке можете да го сторите во текот на целата емисија или вообичаено по-обширно во третиот и последниот дел. На почетокот да кажам дека од минатата емисија имаше добитници. Тоа се Александар Павлов од Штип, Младен Рунчев од Штип, Шефки Салиов од Виница и Драга Христовски, минато неделниот гостин кој што имаше точен резултат. Значи, Александар Павлов, Младен Рунчев, Шефки Салиов и Драга Христовски се добитници на награда која што може да ја реализираат и денеска во местата предвидени за тоа. Значи, тоа е накратко содржината. Секако да кажем и тоа, да не заборавам дека во емисијата имаме специјално катче, Джаротип, се слушнав со него пред емисијата, има негови прогнози, но кои ќе видат тие, кои ќе видат тие дојави, ќе дознаете во моментите кои ќе дојде во втори дел од емисијата, каде што е ексклузивно и Джаро, Веливар Джаровски Джаро, предлага негов тип, кој што до сега барем 99,9% се покажа како точен и успешен. Предлагам да одиме сега со джингл и дали ќе има блок реклами и веднаш потоа се враќаме со најавените содржини. Реков, емисија Тип 1.02 во заедничка реализација на спортската реакција на Ирис Телевизија и обложувалницата Вил Хил. Секако, тука ќе споменам и соработката со вас, драги гледачи, од целиот добар стар исток-источен регион, бидејќи вие активно учествувате во реализацијата на оваа емисија. Ова е најновиот билтен, бесплатен примерок во обложувалниците на Вил Хил, кој што можете да го набавите и во него ќе ги најдете сите оние варианти кои што се интересни, почувајќи од фудбал, па се до она легендарна NBA лига, професионална кошаркарска NBA лига во Соединетите Американски држави. Значи, тука се содржани сите оние лиги надпревари во повеќето спортови. На интересното, секако во обложувалницата и во овој билтен, е она рубрика во која секој тикет со 6 и повеќе парови дополнително се наградува со бонус. Тикет или талон со 6 превари, за него следува бонус од 5%, со 7 надпревари 10%, 8 надпревари 15%, со 9 надпревари следува бонус од 20%, тикет со 10 надпревари 25% бонус, 11 надпревари 30% бонус, 12, 35, со 13 надпревари следува бонус 40%, со 14 надпревари 45% и еве она најпривлечето, тикет талон со 15 надпревари за него следува бонус од 50%. Инаку обложувалниците Вил Хил ги има во секој скатче на Македонија, ги има во поготово нас не интересира за источниот дел, на секаде, почувајќи од Штипа до Берово до Делчево ги има
овие капчиња и еве да ви дава еден поздрав до дечките и девојките кои што се на своите работни места ви очекуваат да се упатите, да подпуните етикет со ваша добијата комбинација и секако со наша варијанта во заедничка соработка со нашиот денешен гостин, тоа ќе биде Ристен Умов. Јас се уште еднаш ќе ги подсетам Александар Павлов, Младен Рунчев, Шевки Салиев и Драга Христовски да се упатат веднаш по емисијата во уплатите места на вложувалниците на Вилхил, кај овие дечки и девојки да уплатат и да се надеват награда. Значи, тие добиват награда, вредностен талон од 50 денари со кој што можат да уплатат, да ги стават своите парови, своите двојки и да очекуваат награда. Реков, имаме содржине во кое што се најавува и јавување на Велибор Џаровски Џаровски, а оно што е Велибор Џаровски Џаро, а едно мало дополнување, значи вистинските прогнозери знаат да одберат, следете над превери, уживајте и навивајте за кого сакате и каде сакате, но имајте стил, обложувајте се единствено во Вилхил. Во билтените на Вилхил, спортскиот свет ви е како на дланка. Ваш избор со наш коефициент до примамлива добивка. Обложувалници Вилхил во секој капче на Македонија. Значи, веднаш по овој блок во кој го представуваме нашиот пријател, тоа се обложувалниците на Вилхил. Поздрав и до раководството, до дечките и девојките уште еднаш. Нудиме еден коктел на двојки парови во соработка со денешниот гостин, а на вас се доберете што ви е најмило, што ви е најпогодно, да изберете најразлична комбинација со која што можете да се надевате на награда. Тоа е околу најавата за овој дел. Предлагам сега да одиме со джингл, со реклами. Поздрав до нашиот спонзор, до пријателите од Вилхил и веднаш после ова се враќаме со нашиот денешен гостин, тоа е фудбалерот Ристен Умов. Реков во најавата, драги гледачи, дека ќе имаме гостин, тоа е веќе кај нас тука. Велам, добар ден, добар дошол на Ристен Умов. Добро ве најдов и поздрав до сите гледачи на телевизија Ирис. Реков во најавата, Ристен Умов беше на печала, така да кажем, на Малдивите во Индискиот океан, но за тоа подоце ќе не кажеш каде шо и како беше до сега. Еве, започвате во обичајано со сите гости да започнеме со една лична карта на Ристен Умов. Каде беше, кога беше почетокот, во која екипа, со кои другари, кои тренери? Па добро, значи потекнувам од младинската, или пионерско-младинската школа на ФК Брегалница. Тренери, значи под раководство на Никола Полозаров и Мите Секулов. Исто, значи многу тренери во Брегалница се изменија, така, значи исто и Драган Христовски тука беше. Ги поминав сите категории и на 18 години заминав во ФК Цементарница во Скопје. Таму останав 3 сезони. После направив трансфер во ФК Вардар во Скопје. Таму останав 4 години. После ФК Вардар заминувам... Да се задржиме на Вардар. На која позиција играш, ева за гледачите, ние знаеме, меѓутоа за помладите. На која позиција играш во Вардар, кој ви е таму на... од раководство тренера кој беа со тебе со играчи, бидејќи Вардар е секогаш атрактивен и не е лесно секој играч, поготово провинција, да се најде во, на, слабо да ќе кажеме, нашиот најелитен клуб. Значи, играм на позицијата напаѓач. Во Вардар, тогашниот тренер Зоран Ставрев, значи, тој по негова заслуга, значи, отидов во Вардар. Има многу фудбалери, значи со кои сум играл во 4 бидејќи бев таму 4 години. Меѓутоа еве ќе ги истакнам Тричковски од овие актуелните репрезентативци, Иван Тричковски, Никола Глигоров, Златко Таневски, кој моментално настапува, значи во се уште во ФК Вардар. Да. Како беше да се игра за Вардар, бидејќи знаеме ти има своја репрезентативна публика, имат навивачи, тука се комитети, дали се одложи со постигнување на голови, колку прилика просекот на голови беше во Вардар? Па, отприлика околу 15 до 17 гола постигнува секоја сезона. Мислам дека дека и навивачите и раководството беа задоволни.
Секако, значи тука некаде во врвот на голгетерите. Да. Воопшто земено па, во првот. Секоја година, значи бев меѓу првите три стрелци, првите топ три стрелци во македонското првенство. Не си бил на прво место. Не, не бев, значи бев. Значи тука некаде во првите тројци. Да. После Вардар пат, од каде тоа е фудбалскиот пат? После Вардар, значи морам да истакнам дека по најголема заслуга на тогашниот директор Дарко Панчев, отидов во Кипар, значи во екипата на Омонија, таму останав една година. Меѓутоа таму немав доволно минутажа, така да решив да заминам во друг клуб. Исто така на Кипар. Исто така на Кипар, значи во екипата на Етнико Сакна, останав само 6 месеци. И на 16 надпревари постигнав 12 гола, и мислам дека ако ги одиграв, значи преходните надпревари, ќе бев сигурно прв стрелец во кипарското првенство. Така да кажеш, во првиот дел си бил во Омонија, да, таму на паузата зимска во Етникос. Така, во Омонија немав минутажа. Тренерот причина или па, повеќе тренери се променија и управата, така да... Беше во немилост, да, немилост. Затоа се... Раздолжи во Етникос. Колку етник... гола постигнали? 12 гола на 16 надпревари. И првиот стрелец во кипарското првенство имаше 15 гола. Значи, ако си играл во есенскиот дел, барем 2-3 надпревари, сигурно ќе си бил убеден во Лугитер. Па најверојатно. Луѓето се биле презадоволни на тебе? Беа презадоволни, ми понудија нов договор, тогаш ми видоа барав нов предизвик и полосно да заминав во Чешка. Во екипата на Викторија Жишков. Таму останав една година и исто така на 22 надпревара постигнав 10 голови. Исто така, значи бев му во првите 5 топ стрелци, значи во чешкото првенство. Да, да. Подоца? Па тие 10 голови беа препорака на за многу екипи да отидам. Така да имав имав понуда многу екипи, меѓутоа јас ја избрав понудата од Славија Прага, значи тогашен шампион на Чешка. И со нив тогаш потпишав двегодишен договор. Меѓутоа после 6 месеци таму се случи нели незгода, имав фрактура на ногата во екипата на Славија Прага. Со нив морам да истакнам дека игравме, значи во тогаш во Лига Европа. Да. So, значи имаш настапи во Лигата на Европа? Да, имам 5 настапи во Лигата на Европа. Има ли голци нешто? Па морам да го истекнам, постигнав еден гол, значи он е против Валенсија на Месталја. Да. Значи твојот име фигурира во Лигата на шампионите како стрелец. Да. Рече дека имаше тежок скршеница, мисля, че да, имаше скршена да. На ногата. Да. Колку траеше паузата и како се одбиваше, па, да се одрази тоа? Првично паузата требаше, докторите рекоа дека треба околу 10 месеци. 10. Меѓутоа, морав полоцна да направам, значи, уште една реоперација, така да после година и пол пауза. Беа ли тоа тешки моменти, листи? Па нормално дека беа, меѓутоа... Футболот е печал, да. Футболот вие меѓутоа, се заборава, така да... Тоа е минато, така да гледам према и... После повредата продолжи? После повредата се потпишав договор во екипата во екипата Спартак Трнава во Словачка. Меѓутоа таму настана проблем со работната виза, така да морав да го раскинам тој договор и полосно се вратив во ФК Брегалница во Штип. Да, тоа е Брегалнијата во Брегалница. Настапуваше ми се чине една сезона или... Овде настапува 7 месеци, 7, во март месец, мислам, да, во март заминав во Мјамар, во Бурма, во екипата на ЗВКПН Юнайтед. Азија. Во Азија, да. 5 месечен, таму имав 5 месечен договор. На 12 утакмици постигнав 5 гола. Полоцна се вратив пак, значи, во Брегалница. Мјанмар е интересен, бидејќи таму доста македонци настапуваат. Па да, тоа е... Тоа е некогашна Бурма. Бурма, да. Значи, се наоѓа измеѓу Индија и измеѓу Тајланд. Да. Така, тоа, футболот, значи, е во развој таму. Се вложува доста финанси за развојот. Мислам дека во наредниот период допрва ќе се слуша за таа земја. После Мјанмар, повторно во Брегалница. Повторно во Брегалница, останав една сезона.
Имаш и тука 7-8 голови, да. 9 гола, 10 гола постигнав. Да. И после по завршувањето на договорот, бидејќи имав на една година, да, се отвори нова можност да заминам, па така заминав во Малдиви. Како дојде до реализација на Малдивите? Кој ти помогна или сам е бракаќи по интернет или има достав со менеджери, со луѓе кои што... Па нормално има менеджери кои се задолжени или за тие работи. Така, преку, поготово Драган Јаковлицки, тој е инако од Скопје. Да. Преку, со негова припомош. Преку негова, да, со негова се работи. Се како е патот до Малдивите, ајде ви ја се на гледачите, бидеќи тоа долга дистанца. Па не, значи од Скопје до Истанбул, и преку Истанбул имаш околу 7-8 сати лет, значи до Малдивите. Директно, Истанбул, да, Малдивите. Да. Малдивите инако се островска група, да. Јас гледав на карта на Атласот, некаде во средина да ни деси од океан, тоа му доаѓа под Индија. Под Индија, да, во Индијски. Како изгледа, дали тоа е група на островите, се сигурно најголемиот, кој е главен град, колку жители има? Па главниот град се вика Мале. Значи островот е мал, меѓутоа доста густо населен. И сега не знам за точно за популацијата колку изнесувам, меѓутоа има доста е населен. Жителите, која раса се, која потекло, дали се индијци, дали муслимани, вероисповест? Тие се муслимани, да. Па мислам дека нели, како индијците, тие се, да, слични. Колку екипи, дали тоа прва лига кај што настапаш, колку екипи се стопши лигата и како стоите, како ја изгуравте ова сезона, бидејќи таме веќе крај, да, ке заврши договор и заврши сезоната? Првенството, во првенството завршиме на втората позиција, до крај се боревме за шампиони, меѓутоа на крајот разликата беше 4 бодови со шампионот Нью Редиант, така да битката за шампионската титула ја изгубивме. Меѓутоа морам да кажам дека го освоевме купот на Малдивите, во финалето ги победивме шампионот на Малдивите, во регуларниот дел заврши надпреварот 0-0, меѓутоа по подобро изведување на пенали победивме. Колку гола постигна? На 12 надпревари постигнав 8 голови и можам да кажам дека сум презадоволен од мојот ученик таму. Да. Рече дека заврши првенството, ќе настапувате во Купата на Азија, меѓутоа дали размислуваш, дали ти понуди нов договор или сега си на одмор во Штип или размислуваш за некој нов ангажман, нов предизвик? Сезоната таму заврши, исто и договорот мој заврши. И сега сум во фази на преговори, па во наредниот период ќе се знае дали во истата екипа, дали во... За секој да... тука е Јаковлевски. Па добро, има, значи не само, има доста менеджери, нели, кои што... Па ќе видиме во наредниот период, ќе се знае. Инако е од дистанца, временска, различа, километражи, како, дали се следи европски футбол и воопшто светски футбол таму? Дали знаат за Македонија? Најпрво што би прашал некој, каде е Македонија? Дали па, морам да кажам дека многу се следи, особено Премиер Лигата. Тие се, еве, поточно... Да, Индија е неколашта колонија. Да, исто и Малдивите, исто, да, нели, колонија на Англија, и тие ги пренесуваат на преварите од Премиер Лигата. И еве, исто светското првенство доста се следеше летото. Сигурно те интересира и за Брегалница. Па нормално следам, значи на интернет, и нормално дека ме интересира, така да не ми се свиги моментално она сега позицијата на која што се наоѓа, и тоа се надевам дека ќе се изборат за обстанок. Да. Да, ќе има бараш, сепак не е дефинитивно ова, нема испаѓање прво преку бараш, ќе се види. Меѓутоа еве пред три емисии гостин беше Велибор Џаровски, го прашав за негово размислување за системот на оваа лига со 10 екипи, ти си бил во Чешка, во Словачка, еве рече на Кипар, различни групи во зависност од жителите, еве Кипар е тука некаде. Како ти се свиги ова со 10 екипи или имаш, дали е добро или би требало неш? Џаровски рече слободно, не одговара, прва лига македонска со 14 екипи. Твоја размислување? Ако не сакаш, не мора да кажеш, да? Па не знам, зависи се од финансиската ситуација. Ако има
повеќе клубови кои финансиски добро стоат, нормално, значи дека да, да, нормално дека е добро да има и 14 екипи. А ако нема такви услови, не знам, значи по-добро значи, е. Се бое до финансиите. Да, да. Бидејќи вака ги нема в центрите, го нема Охрид, ја нема Струмица, нема Кожев Гевгели, некојаш беше проволигаш, Вардарски Богданци, Луботен, Тетекс, Тетова Деви, има Шкендија, Ренова и Тетекс, меѓутоа Куманово го нема, Прилеп го нема на картата, Струга, што ќе рече дека немам доста фудбалски центри, меѓутоа добро и ова твоја теорија, бидејќи се е поврзано со финансиите, а сега се барат и акционерски друштва што ќе рече дека парата е во преден план за да се има квалитета лига. Па да, ако има на финанси, ќе има и подобар квалитет, ќе се донесат подобри, значи поквалитетни играчи и ќе е нормално ќе лигата ќе биде поквалитетна. Да. Додаме сега за она зашто сме овде, имаме 10 парови, 10 двојки. А, мора да кажам дека се по твој избор. Рече ти дека има, се има време за се, па да се следи европскиот фудбал. Може би не толку како што е тука, меѓутоа, еве, со самото тоа што рече дека е доста популарна премиер лигата, сигурно покрај неа има и други правенства кои што се следат и на Малдивите. Прво на праворуваќа двојка, надпревар Аусбург, Бајер Мюнхен. Тоа е германска Бундеслига. Еве ги паровите, двојките. Збор два за овој на прворучки пар. Аусбург мислам дека е изненадување ова сезона, никој не очекуваше дека доста високо ќе котира на табелата, мислам трето да, место. Трето место. Трето место, меѓутоа Бајер Мюнхен си е Бајер Мюнхен, тоа е се уште без пораз. Трето ова... место со 24 бодови. Да. Ова типован победа на Бајер Мюнхен. Значи двојка. Да. Бајер Мюнхен на прво место 36 бодови, меѓутоа и самиот рече Аусбург е големо изненадување, трето место, ако се има во предвид дека некогашните Бундеслигашки Хамбургер, Борусија Дортмунд се таму некаде на дното, ова е за почет и за поздрав. Значи Аусбург, Бајер Мюнхен, тип 2. Па. Втора на преворачка двојка, Челзи, Хул Сити, еве ти англиска премиер лига. Па добро, Челзи исто така оди на победа секој надпревар. Ови Хул Сити се на табелата 18-то место. Место. Да, со 13 бодови, а Челзи е прв со 36 бодови. Ова е типом Кетси 3+. Се надам дека стрелците ќе бидат доста расположени на овој меч. Впрочем, Челзи ова сезона доста добри игри, иако во последно време имаше малку корекција, некои непријатни моменти, меѓутоа сепак според тебе Челзи е фаворит, значи одиме со Кетс и 3+. Трета на проруча двојка, Лечестер или Лестер, Манчестер Сити. Лечестер е последно место. Последно место, Манчестер Сити, значи мора да оди на победа на овој исто, не на овој надпревар, ако сака да го следи Челзи. Исто ти има малку турбуленци, нели играат топло-ладно. Манчестер Сити, меѓутоа знаат да е непријатно да изненадат. Да изненадат. Сепак типувам двојка за овој надпревар. Лечестер, Манчестер Сити, тип 2. Четврта на праворуваќа двојка, Арсенал, Ньюкасл. Интересна двојка се одбрал, во која што, еве, ајде, да искоментираме нешто. Арсенал ова сезон игра топло-ладно исто. Да, Ньюкасл на почетокот има доста проблеми. Има, да, тренерот исто, да, тренерот исто беше пред отказ, меѓутоа има 4 или 5 6 превари во серија и сега ова да овој месец мислам дека тој дека тренерот го избра за тренер на месецот. Да. Дио ми се чини дека беше. Тежок надпревар, меѓутоа мислам дека и двата тима ќе постигнат гол, така типувам гол-гол. Значи Арсенал, Ньюкасл, интересен надпревар, зачинеци голови, може би по еден, може би по повеќе, значи гол-гол. Пета надпревараќа двојка, надпревар Гетафе, Барселона. Шпанска примера дивизија. Да, Барселона си е Барселона, а мора да оди на победа на овој надпревар, ако сака да го следи Реал. Мислам дека... Тип 2. Да, тип 2. Значи, Гетафе, Барселона, тип 2. Следна на преворуваќа двојка, шеста поред Атлетико Мадрид, Вилја Реал. Па, Атлетико Мадрид игра на домашен терен. Значи, на овој надпревар типовам единица. Атлетико е на трето место, 32 да. Бода, Вилјарел е на шесто место со 24 бодови.
Меѓуто Атлетико и тој е во чекор заедно со Барселона. Го да, исто ги следи, Реал и Барселона, ако сака нели, да ги следи, мора да води на победа. Атлетико Мадрид Виделео, тип 1. Седма на првороче двојка, Монако, Олимпик, Марсеј, интересна двојка и овде. Ова година Монако нели, не може да се препознае, поради заминувањето на, неколку играчи. Олимпик, Марсеј, тие се на, првата позиција. И тоа, Монако си е Монако, игра на домашен терен. Мислам дека ќе биде тврд надпреварет, затоа типувам од 0 до 2 голови. Монако, Олимпик, Марсеј, 0 до 2 гола. Оспорнат првороче двојка, надпревар Дженова, Рома. И Дженова ми се чини изненадување на трето да. Место високо котира. Рома е втора. Рома е втора, да. Мислам дека ќе овој надпревар исто ќе има голови од двете екипи. Со цел да се докажат едните и другите. Така, да. Исто типувам гол-гол. Значи Дженова, Рома, гол-гол. Девета на првороче двојка, Милан, Наполи, Калчо лига исто. Милан на шеста или седмо, на седмо место. Наполи се очекуваше, мислам, многу повеќе оваа сезона. Од нив, да, мислам, да. Мислам дека ќе биде отворен надпревар. Типувам гол-гол 3+. Да, гледам и тука баровите, значи Милан Наполи, гол-гол 3+. И останува последната на првороче двојка, Стандарт Бриш, Белгиско првенство. Бриш е на првата позиција, Стандарт има само две победи дома. На седмо место да. Стандарт, Бриш е прв. Така да, ова е типувам двојка, Бриш мислам дека, ќе победи на овој надпревар. Да, значи тоа е, јас ќе ги повторам, Аузбург, Байер, Мюнхен, тип 2. Челзи, Хул Сити, единица и 3+. Лецестер, Манчестер Сити, тип 2. Арсенал, Ньюкасл, гол-гол. Гетафе, Барселона, тип 2. Атлетико, Мадрид, Вилјареал, тип 1. Монако, Олимпик, Марсеј, 0 до 2 гола. Дженова, Рома, гол-гол. Милан, Наполи, гол-гол и 3+. И Стандар, Бриш, тип 2. Е, сега останува и она што е тема на нашето и на јувањето на гледачите. Надпревар по ваш избор за точен резултат или било каква прогноза. Манчестер Юнайтед, Ливерпул. Интересна двојка, дерби би рекол, да. На некогашни лидери, меѓутоа годинава некако во стилот на преходните топло-ладно. Иако Манчестер, мора да признаеме, е во мала захуктово, што би рекле, во една серија на подобри резултати. Па да, Манчестер на почетокот лошо стартуваше, нели, под раководство на Луи Вангал. Меѓутоа, последните надпревари игра доста добро. Ливерпул не може, не знам, играат топло-ладно оваа сезона. Типово ме единица за овој надпревар. Значи победа на Манчестер Юнайтед. Тоа е оно што го предвидовме за ова. За крај, еве, рековме. Тука си на одмор. Дали може да се случи варијанта Ристен Умов во пролетниот дел да се најде во некој екип од Македонската лига? Преди се ние сакаме во Брегалници, бидејќи стара болка ние голгетер, шпиц играч, некако слабо идеме со головите. Има ли шанса, дали се сретне, еве да речеме, со Драга Христовски, тој актуелен тренер, тие на одмор ке заменат на 25 декември, што ке рече дека уште се во активен тренажен процес? Па моментално приоритет ми е странство. Е сега, ако нели, ако ништо не испадне, така она крајна дестинација би, да, може да биде Штип или можно некој од клубовите во Македонија, меѓутоа приоритет ке биде нели Брегалница. Вардар е доста заселен. Вардар има јак спонзор, Шкенди исто така, меѓутоа резултатски сигурно ги следеш, некако потврли еве самата елиминација на Вардар во купата од Ренова, 3-1 резултат, 2-0 загубија, што ќе рече дека и покрај оние силни финанси, Самсоненко спонзор, Андреев тренер руски, меѓутоа некако не е тоа, тоа не го даваат максимумот. Добро, го следам нели македонското првенство и Вардар. Нормално дека со таков фонд на играчи треба да тие се на првата позиција, меѓутоа разликата требаше да биде нели поголема во однос. Беше тебе други... боле, да. На крајот е три во однос со работа. Сега тоа не знам, не сакам да навлегувам, дали е до тренерот, дали е до играчите, дали е до психозата. Да.
Што ќе порачиме на гледачите? Еве, предстојат Божикни празници, предстојат новогодишни празници. Божик ни реков за оние со католичка вероисповест, новогодишни празници, потоа нашиот прославен Божик. Што ќе порачиме на гледачите на Ириш телевизија, на целот источен регион, од фудбалски аспект или онака, еве, твоја проценка? Па, за наредната, во наредната година, значи, само најпре здравје да има, а другото, нели, шо ви кажат, секи си дојде. Да, и на спор си бло, да се не дава дека Брегалници ќе успее да тргне по оној победничи коло се ќе да остане во првата македонска лига. Имаше интересна најава од Веливор Джаровски, сакаше да ја сообщи, меѓутоа, да видиме во следниот избор, дали ги услушлиме што има да каже. Ристе, јас ти благодарам, бидејќи од прва се слушнавме, дознав дека си тука, мило ми е што си повторно во родниот град, имаш доста симпатизери, си се докажал безброј пати. Еве само да споменеме кој беа дел од твоите генерација кои се активни, може би, и кои успеале во кариерата. Па да, тука е Горан Здрахо, капитенот на ФК Брегалница, значи Мичо Донев, Борче Постолов, Драган Арсовски, со нив нели од мал да. Почнав. Добио сигнал, дали имаме гледачи на линија? Ало? Ало? Горан Наков на телефон. Горан? Наков. Повели Горан? Јас типувам единица за Юнайтед. Манчестер Юнайтед, Ливерпул единица. Горан Наков единица. Горан? Да? Дали имаш прашање за гостино 300 Нумов или мило ти е што го гледаш што е тука? Па мило ми е што го гледам, сакам да го питам како во странство. Накратко, еве, тој објаснуваше цела емисија, меѓутоа рече дека добро, Ристе, накратко. Значи, од финансиски план, сигурно дека е подобро од Македонија. Да. Да, и футболот исто, значи, во некои земји, во Чешка, не би по-квалитетен од Македонија. Важно, и добро заработка, меѓутоа, и добро да се потруди, да се даде гол. Дали ме нов гледач? Ало? Добар ден. Добар ден, повелете. Младен Рунчев се јавува. Младен? Рунчев. Младен Рунчев, ти си добитник, после мисијата веднаш. Да. Што прогнозира за денес? Прогнозирам единица, Манчестер Юнайтед, Ливерпул, единица. Единица. Дали имаш прашање за гостино 300 Нумов? Ти си постојан на стадионот. Сакам да го поздравам гостино 300 Нумов и му пожелувам успешна кариера и многу голови. Благодарам, Младен, поздрав и со среќе. Чао. Чао. Дали е ме нов гледач? Да. Ало? Да. Повелете, вашето име и презиме? Благојчо Мирчевски. Благојчо? Мирчевски. Мирчевски, од каде се јавувате? Од Каменица. Како е во Каменица? Добро е. Има ли снегче? Нема. Ваш тип, да речеме, Манчестер Юнайтед, Ливерпул, што прогнозирате? Точен резултат 1-2. 1-2. Благодарам, Благојче, еве, верниот исток ни е тука, постојано се јава, благодарам и се среќа. Дали имаме друг гледач? Нема, ако нема, Ристе, еве, уште еднаш ке одјавам, баш ми мило што се видовме, што се слушаме, еве, ексклузивно, пред гледачите на добриот Стар Исток. Ти пожелувам среќни празници, здраве пред себе, бидејќи ти печелиш од фудбалот, лошите малери да ги забравиме и да се надеваме дека ќе најдеш добар и успешен ангажман со цел продолжување на твојата кариера, твоја афирмација на македонскиот фудбал било каде. Благодарам уште. Благодарам на вас за поканата. Ете. Тоа беше нашиот гостин Ристе Наумов. Продолжуваме, одиме со блок реклами и со джингл и веднаш потоа во третиот дел во кој што активно се вклучувате, драги гледачи, и вие, а преходно не е на обед да видиме дали го имаме она катче, джаротип, дали тој ги ни се јави. Одиме со реклами со джингл. Продолжуваме таму кај што застанаме, дојдовме до делот кај што треба дали не да го имаме Велибор Джаровски джаро. Меѓутоа, за жал, се слушнаме со него, тој веќе на пат за Србија. Не може лично да се јави, меѓутоа, ни ги издиктира паровите и они негови прогнози за престојниот викенд.
Јас ќе замолам режијата кој има подготвено паровите да ги видиме. Еве тоа се тука. Значи, еве со доза на внимание, не извинување, се слушаме со Џаро. Меѓутоа реков тоа е напад за Србија, не сакам да го вознемирувам, меѓутоа на брзина ни ги издиктира паровите. Тоа се Осек Локомотива, прогноза тип 1, Инвернис Патрик, тоа Шкотската прва лига тип 1, Шалке Келн тип 1 и Челзи Хул Сити тип 1. Значи, ова е неговиот основен тип. Минатата недела имаше прогнози, се остварија скоро 90%. Преходната недела, значи оваа рубрика постојано ќе биде застапена. Ние сме задоволни од вниманието кое го посветува Велимир Џаровски, Џаро, на Ирис телевизија, нова емисија на градот Штип и интересот за Брегалница, за која што останува 100% сигурен дека Брегалница нема да ја напушти првата македонска фудбалска лига. Значи уште еднаш еве го типот на Џаро за овој викенд: Осек Локомотива тип 1, Инвернис Патрик тип 1, Шалке 04 Келн тип 1 и Челзи Хул Сити тип 1. Продолжуваме со вас, драги гледачи. Предлагам да ги видиме и паровите кои што беа основен тип за овај, односно парот кој што е тема за ваше јавување, тоа е надпреварот Манчестер Юнайтед Ливерпул. Ако може да го видиме телопот, бидејќи заборавив преходно да го прашам, меѓутоа изрази желба Ристен Ума прогнозираше Манчестер Юнайтед Ливерпул тип 1. Истите прогнози ги има од Горан Наков тип 1, Младен Рунчев тип 1 и Благојче Мирчевски од Македонска Каменица, кој прогнозира точен резултат од 1:2. 032 612 313 и 612 314 ви се на располагање. Ако сте тука некаде во вашите топли простори, заеднички другарувате со емисијата тип 1:02, повелете, јавувајте се и давајте вашата прогноза за недобрите, неуспешните следуваат награди. Додека добиеме гледач, еве јас неколку податоци за надпреварот кој што ќе следи. Тренерот на Манчестер Юнайтед Луис Ван Гал се реши за оваа комбинација која што веќе има. Дали ја ме гледат само да не чека, нема. Значи, ДГА, Валенсија, Еванс, Рохо, Јанг, Мата, Ерера, Фелаини, Ван Перси, Руни, Фалкао. Значи, тоа е составот кој што го предлага Луис Ван Гал, тренерот на Манчестер Юнайтед. За Ливерпул, тренерот Брендан Роджерс се решава за Миньоле, Джонсон, Шкртел, Сахо, Морено, Лукас, Ален, Хендерсон, Джерар, Стерлинг и во шпицот Ламберт. Значи, тоа се најверојатно составите кои што се најавени, кои што во 100% се остаруваат. Уште еднаш ќе прашам режијата дали имаме гледач. Имаме гледача линија. Добар ден, повелете. 2-1, Манчестер Юнайтед. Вашето име и презиме? Христијан Јованов. Само да запиша: Христијан Јованов. Јованов, од каде се јавуваш? Од Штип. Од Штип. Прогноза? 2-1. Да. Победа на Манчестер. Да, да. Благодарам, Христијан, поздрав и со среќа. Христијан Јованов, од Штип 2:1. Благојче Мирчевски 1-2, Младен Рунчев тип 1, Горан Наков тип 1 и нашиот денесен гостин Ристен Умов прогнозираше тип 1. Може да се напише прогнозата или како сакате на Ристен Умов, тој типуваше тип 1. Добар ден, повелете. Точен резултат, Манчестер Ливерпул. Име и презиме, чека, кој ли се јавува? Драган Димитров од Каменица. Драган, само да запишам: Драган Димитров. Да. Македонска Каменица. Прогноза или? Точен резултат 0:0. Точен резултат 0:0. Благодарам, Драган, со среќа, може би тоа ќе биде. Ако можеше да биде Ливерпул Хул Сити 0:0, може и овој надпревар. Во секој случај, Ливерпул 2:0. Која на линија? Ристо да се јавам. Презиме? Малечков. Ристо Малечков. Аа. Колку резултат? 2:0. 2:0 победа на Манчестер. Благодарам, Ристо, од Штип, така. Ристо Малечков од Штип. Значи, еве, има и точен резултат, можете да прогнозирате. Гол, 3+, тип 1, тип 0, тип 2, значи сите варианти
се добродојдени, сите влегуваат во оној куп за најсретни прогнозери и добитници. Дали имаме друг гледач? Ало? Ало? Добар ден, име и презиме? Бојан Јованов. Бојан? Да. Бојан Јованов? Да. Од Штип? Да. Прогноза? Манчестер Ливерпул? 1-0 за Манчестер. 1-0 победа на Манчестер. Благодарам, Бојан, и со среќа. Значи, тоа е што се однесува на прогнозите. Инаку, Манчестер Юнайтед, Ливерпул е надпревар кој што секогаш го привлекува вниманието. Тоа е дерби надпревар кој што со традиција веќе повеќе од 100 години и секако Олд Трафорд и овој пат ќе биде препол да ги види ови играчи и секако да се радуваат на победата на своите миленици, кој што во почеток во оваа сезона некако не имало да и баш најдобро, лош беше стартот, но во последно време се поправаат. Ало. Добар ден, повелете. Добар ден. Лазо Василев на телефон. Лазо Василев од... Од Штип. Од Штип. 0-2, точен резултат. 0-2, победа на Ливерпул. Да. Благодарам, ми се чини дека... Ми се чини, еве, моје мислење дека Ливерпул има најдобрата публика и да губат и да тепат, тие се постојано во една еуфорија песна со кеф навиват за својот клуб. Во секој случај, Лазо, јас ти благодарам, поздрав и со среќа. Значи, тоа е она што се однесува. Инаку, статистиката вели дека во купот во 2011-та Манчестер-Ливерпул било 1-0. Во првенствен надпревар истата година Ливерпул-Манчестер 3-1. 2011-та Ливерпул-Манчестер првенствен надпревар исто така 1-1. 2012-та за куп Ливерпул-Манчестер Юнайтед 2-1. 2012-та првенствен надпревар Манчестер Юнайтед-Ливерпул 2-1. 2012-та првенство Ливерпул Манчестер 1-2, 2013-та првенство надпрва Манчестер Юнайтед Ливерпул 2-1, 2013-та првенство надпрва Ливерпул Манчестер 1-0 и во 2013-та Лига Куп, тоа е Англиски Куп, Манчестер Юнайтед Ливерпул 1-0, 2014-та првенство надпрва Манчестер Юнайтед Ливерпул 0-3. Дали имаме нов гледач? Ало? Ало? Добар ден, повелете, вашето име и презиме. Добар ден, Киро Новаков. Киро Новаков од? Село Таринци, Општина Карвинци. Село Таринци, Општина Карвинци. Благодарам што се... 2-0 за Манчестер. 2-0? За Манчестер. За Манчестер. Како ти се свиѓа теркот на емисијата, Киро? Молим? Како ти се свиѓа емисијата? Па, супер е. Моментално е супер емисијата. Гостите? Па, гости се добри, стално ве працам и супер име, само така да продолжите. Да. Во секој случај, јас ти благодарам, Киро, поздрав и со среќа, еви за тебе. Тоа беше Киро Новаков од село Таринци, Општина Карвинци. 2-0 победа на Юнайтед, Лазо Василев 0-2. Дали ме гледат? Да. Се исключи на другата линија, може ви. Поглед и кој часовникот. Дали имаме уште време? Добивам сигнал дека имаме гледач. Ало, добар ден. Повелете. Ало? Повелете. Вашето име и презиме? Александар Јовев. Александар Јованов? Јовев. Јовев, пардон. Од каде? Штип? Јовев. Од Штип? Да. Од Штип, да. Прогноза, Александар? И... Манчестер Юнайтед, Ливерпул. Тип? X0. Значи добро, X, нерешено. Добро, благодарам, Александар. Поздрав и со среќа. И реку на табелата на Англиската премиер лига, начело е Челзи со 36 бодови, Манчестер Сити е втор со 33, на трето место е Юнайтед, се искачи, на трето место беше долу на 7-8, пред 2-3 кола 28 бодови, а екипата на Ливерпул е на деветото место, од 15 надпревари 21 бод, што ке рече, ова е надпревар од 60-тото коло на Англиската премиер лига. Дали имаме нов гледач? Ало? Се исключи гледачот, беше на линија. Павлов Александар. Александар?
Александр Павлов. Само да запишем. Александр Павлов. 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 От кога се явувате? От Штип. Штип. Прогноза? 1-0 за Манчестър. 1-0. Победа на Манчестър Юнайтед. Александър, 1-0 за Манчестър. Добро, запишено. Александър Павлов, 1-0, победа на Манчестър. Приятно. Благодарам и со среќа. Режија, имаме ли уште време да не го пробиеме оној програмски термин? Во секој случај, приоритет се гледачите. Ало, добар ден. Го слушам сигналот. Добар ден. Добар ден. Вашето име и презиме? Марио Митев. Марио Митев? Да, од Штип. Од Штип. Марио, прогноза? 2-0 за Манчестер Юнайтед. 2-0 победа на Манчестер Юнайтед. Благодарам, Марио, поздрав и со среќа. Да, да. Еве ги уште еднаш паровите, типот на Ристен Умов. Аузбург, Байер Мюнхен, тип 2. Челси, Хул Сити, Кетс и 3+. Лечестер, Манчестер Сити, тип 2. Арсенал, Ньюкасл, гол-гол. Гетафе, Барселона, тип 2. Атлетико, Мадрид, Вилјарел, тип 1. Монако, Олимпик, Марсеј, 0-2 гола. Дженова, Рома, гол-гол. Милан, Наполи, гол-гол, 3+. И Стандар, Бриш, тип 2. Тоа се оние парови кои што ги типуваше нашиот денешен гостин Ристен Умов, кој што на привремена работа беше во Малдивите, на островите во Индискиот океан, а сега е на заслужен одмор овде во родниот Штип. Тука некаде е крајот, добија сигнал од режијата. Благодарност од мене, Драги Расимов, Пушки, од дечките во техничкиот пулт, посебно и Трајчен Донов, Гора Христовски, Раде Рис Димитров, Дарко Донев, да не забравам Теодор Косакатов. Благодарам до вас, драги гледачи, кои што активно учествувате во реализацијата на ова емисија. До следното издание во сабота во 13 часот и 30 минути. Останете со здравје и уживете во програмите на Ирис Телевизија. Пријатно! Athlete. Yeah.